Нападнати шумски полицајци во Штип под налетот на камења и шипки одвај спасиле жива глава, но возилото комбе марка Дачија речиси е целосно уништено. Инцидентот се случил пред неколку денови кога полицајците пресретнале дрвократци со возило Лада и тргнале во потера по нив. Потерата ги довела до просторот околу манастирот Света Недела, каде Ладата застанала, но полицајците влетале во клопка. Најмалку 10 лица таму ги пречекале со шипки и на нив почнале силно да маваат со камења, сериозно оштетувајќи го возилото. Полицајците успеале да го стартуваат возилото и да побегнат од местото на настанот, пошто случајот е пријавен и во СВР. Оттаму информираа дека се работи на целосно расветлување на настанот, а неколкумина веќе биле и на информативен разговор. Нападите на шумските полицајци се сѐ почести и само дел од проблемите со кои тие се соочуваат. Пред неколку денови, разочарани од условите во кои работат, тие излегоа на протест пред Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Најавуваме помасовни протести и крајна цел, ако не реагираат и на тие протести, значи крајната цел е штрајк. 50% од вработените ќе бидат на работа. Тоа е по законската регулатива. Во шумската полиција има околу 400 вработени кои се задолжени за патролно чување на шумите, односно за спречување на нелегалните сечи на шумите, за нелегалниот и легалниот лов и риболов и за други тековни проблеми.